Во време на пандемија, институциите во областа на културата и голем број настани се соочуваат со нови предизвици, да се почитуваат здравствените протоколи и повторно да се врати публиката. Фестивалот на креативен документарен филм Македокс е еден од првите фестивали кај нас, на кој според новите протоколи, посетителите треба да приложат сертификат за вакцинација. Интерес има, тоа не радува. Се разбира со толку мал капацитет и понекогаш и брзо се полни за некои од проекциите. Мораме да се придолжуваме до мерките, да останат бројките такви какви што се всушност случињата. Така да за некои од проекциите се случува да нема место, но сепак имаме ние 4 стеджови, 4 локации на кои што се во фестивалот и на вистина има простор за секој кој што сака да погледне документарец да го направи тоа. Факт е дека треба да постојат приоритети во креирање на здравствените протоколи. Сепак, многу пати се случува културата да биде ставена на маргините. Иако таа беше и е прибежиште за многумина за време на пандемијата низ различни уметнички форми, смета на Баков. За жал, мислам дека лани прв пат сватихме дека културата прва се затвори и некако за низа последна се направи протокол за работа. И сега и со новите протоколи, гледаме дека тие протоколи повеќе се базираат на другите сектори во државата, него на културата. Некако како културата воопшто да не треба да функционира во ова време на пандемија, а од друга страна па гледаме дека на луѓето таа има највеќе потребна за зачувување на таа ментална хигиена и ментално здравје во целиот овој период. Така да мислам дека треба повеќе внимание да посветиме на културата, бидејќи таа сепак е жива. Иако имаме пандемија, културата е жива и е потребна на секој еден од нас. Во рамките на годинашното 12-то издание на фестивалот на креативен документарен филм Македокс, кој ќе трае до 26 август, во присуство на 30 гости од странство, во пет надпреварувачки програми и во програмите Земја во фокусот и Детската, ќе бидат прикажани 70 филмови. Фокусот на фестивалот е насочен кон дистрибуцијата на документарните филмови, со посебен акцент на промоцијата на филмовите низ Европа.